Еве, мојот прв работен ден како дополнителен технички министер за земјоделство го почнувам од терен, како и во минатото. Денеска сум во Прилепско, односно во Големо Конјари, на средба со тутунарите, затоа што сега во моментов е актуелен откупот на тутуно. Знаеме дека еве самата откупна сезона почна со проблеми. Денешнава средба ќе искористам и од позиција на дополнителен заменик министер да поразговараме и да видиме во наредниот период што можеме од позиција на техничка влада во овоа предизборија да направиме во интерес на конкретни случаи тутунарите, на земјоделците. Од тука заминувам исто така на средба со земјоделци во општина Могила, поточно во селото Добрушево, и таму ќе разговараме за актуелните состојби. Практично сакам да најавам дека како дополнителен заменик министер во наредниве 100 дена ќе дадам се од себе да се спречат злоупотребите, манипулациите, омалжувањата на земјоделците, која категорија практично јас треба да заштитам, и да се обидеме да имаме еден фер и демократски процес на самиот ден на гласање. Мојата позиција, за жал, како дополнителен заменик министер во оваа техничка влада не дозволува да реализираме некои замисли и проекти кои што ги имаме, бидејќи технички карактер на самата влада. Меѓутоа, пак ќе кажам дека улогата е да спречиме евентуално злоупотреба на оваа категорија на гласачи кои што се и така е така голема. Така да, наредниве 100 дена сакам да упатам еден апел до сите земјоделци широм Република Македонија дека нема село кое што нема да го посетам, нема рака земјоделска која што нема да стиснам, се со цел, како и во монатето, да бидеме сериозен партнер. Единственото ветување што можам во моментов да го дадам дека како идна влада после 8 мај, која што ќе ја формира ВМРО-ДПМН и новиот премиер Христија Мицкоски, дека нашата програма е спремна со бројни мерки, конкретни проекти, и ќе значат враќање на достоинството на оваа категорија која што тите како е изминативе 6,5-7 години угнетувана, македонското земјоделство практично може да кажеме клекнато на колена. Бидејќи сте во техничка влада, знаеме дека откупот е во тек, но не оди како што треба, мирни сте откупните пунктови, сигурно нема да можете ништо да направите во однос на подкривањето на откупните цени, но прашањето би било, бидејќи рековме изборите се на 8 мај, дали можете да направите нешто за новата откупна сезона, бидејќи сега се договараат цените за оно што ќе следи наредната реколта? Одлично прашање. Значи, како што сами констатиравте, реалност е таа, откупот тече, и во оваа фаза многу малку се финесите и можностите кои што може да се направат. Меѓутоа, она што е побитно и во самото ваше прашање, дека оваа категорија на земјоделци, кој што е една од побројните, ако не и најбројна категорија, треба визионерски да се размислува и да наредните години овие луѓе кои што произведуваат имаат надеж, односно желба да продолжат, а сите оние кои што ги изгубивме како категорија тутунари, кои што знаеме дека е исто така голема бројка, да се вратат на полињето, односно да ја засадат оваа многу битна култура, како за државата, така и за нив како екзистенција на нивните семејства. Точно е, во наредниот период ќе почнат активностите за припрема на наредната реколта. Јас имам доблест да и разговарам и со актуелниот министер, кој што сепак е актуелен министер, да дадам свој предлози и видување во наредниот период, да тие се испочитуваат од негова страна, се со цел во интерес на земјоделците. Сакам да, еве, упатам еден апел до актуелниот министер, кој што денеска, за жал, не се видов, ми, ако е мој прв работен ден. Мислам дека ќе ги поминат оние детски болести кои што ги практично применува во 2020, сите обструкции кои што ги има, да работиме во интерес на она што значи визионерско земјоделско производство. Знам дека им се бројни деновите, меѓутоа барем да ги употребат овие 100 дена во интерес на оваа најбитна категорија која што ги хранат и граѓаните во Македонија, меѓутоа и со извоз на земјоделски производи широм светот, носат и девизен прилив за нашиот буџет. Денеска се појавија утрина во Поточна некои информации по социјалните мрежи дека во Министерството за земјоделие се правеле проверки дури и на гостите кои влегувале. Дел тоа го протолкуваат дека актуелниот министер, актуелното раководство во Министерството сака да сокрие одредени работи. Како го коментирате ова? Ја видов наредбата која што има донесено министерот минатата недела за практично евидентирање на секој еден кој што влегува во Министерството, и што не е толку страшно. Страшно е што министерот дава ограничување на секоја посета биде одобрен од негова страна, што е практично незамисливо. Па истите тие луѓе кажува дека ќе ги ослободат институциите, сега гледаме дека се контрадикторни, носат некои наредби кои што значат ограничување. Јас ќе разговарам со министерот за оваа наредба, бидејќи треба се повлече и ограничувачка, и практично е ограничување на правото на секој еден кој што сака да присуствува во министерството.
Предпоставувам дека е донесена во ситуација на паника, страв, за да се следат активностите, меѓутоа мислам дека немаат потреба такво нешто. Министерството е на секој еден земјоделец, на секој еден граѓанин на Република Македонија. Вратите предпоставувам дека како кај нивните кабинети се отворени за комуникација со мене, така да таа наредба пред се не ја одобрувам како таква, меѓутоа се надевам дека наредните денови ќе ја повлечат, бидејќи е крајно па и противзаконска за ограничување на движењето на сите кои што сакаат да бидат во министерството. Ние сме отворени за соработка како техничка власт, технички министри во владата кои што учествуваат, кооперативни и пак ќе кажам, интересот е фери демократски избори и отворени институции за секој еден граѓанин. Во контекст на ова прашање, уште едно, бидејќи би можеле да делувате како заменик технички министер, во однос на информациите кои што ги добиваме за докаде е откупот на тутунот. Би ве замолила потранспарентно, за да се знае докаде е откупот на тутунот. Колку е откупено? Бидејќи инсерт системот го дозволува тоа, се знае на дневно ниво како оди откупот на тутунот, барем јавноста да биде информирана точно и прецизно како се движи тоа и која е динамиката. Токму така, јас како дополнителен заменик министер имам пристап, тоест треба да имам пристап до сите информации кои што се од министерството и сите органи во состанов кои што се на самото министерство. Мојот телефонски број за сите медиуми, луѓето од мојот кабинет, на секоја ваша побарана информација ќе веднаш ќе биде одговорено. Во конкретниот случај за откупот на тутунот можеме и секојдневно согласно потоците кои што ќе ги добиваме да ве информираме. Се надевам дека инспекторатот за земјоделство и министерството нема пак ќе повторам да не обструираат во работењето, иако бевме сведоци во минатото и како што кажав, се надевам дека лекцијата им научена од 2020 и дека треба нормално да споделуваат се што се работи во тековните активности на самото министерство. Очекуваме да се плати на 360, истата цена е 330. Цело време не информира со лаги во случајов дека ќе се плати и ќе се покачи, ама истата цена остана. Не сме благодарни воопшто. Чекаме да се поскапи и да се носи од први над 360 да биде. Што доколку не се поскапи? Чекаме, нема носење. Имате така ли да надеж дека сега нешто може би ќе се придвижи, ќе се смени, па барем за наредната година? Очекуваме да имаме надеж, да. Одиме за понапред, за поубеднина, пошто замина сите странство Луѓево, мојата генерација, другари, е откажа земјоделијата поради што не е платено ништо. Ченка имав, култура пченица, никако не оди, се откажав од то. Само со тутун останаме и то не е платено, еве чекаме да се подкрени ценава. Овде како оди откупот, еве конкретно, колку пункта има? 330 денари. Така. Битолскио исто, така, Прилепскио исто. Значи, сегде исто е. Има мала. Кај тутунариве го носа, не го носа? Не го носиме се уште и појакиве луѓе, канатларци, појакиве луѓе, значи не се носи тутуно, чекаме да се плати поскапо. Така да и ќе чекаме уште. Состојбата е, кај да е, че треба да се прави новите договори, ама уште стариот тутун не е. Не сме задоволни, немам носено, имам 650 картона, околу 10 тона тутун очекувам. Не сум задоволен никако од ценењето на тутуно за 330 денари. Што очекувате ве сега, полека почнува да се придвижуваат работите, има па техничка влада? Алијанса ми има понудено некни ме запраја тука, ако носиш од 2,5 тона нагоре, ќе биде 360 денари платено. Ако сум носел со услов над 2,5 тона, да бидел 360 алијанса. Така, толкова. Што очекувате сега, еве, во наредниот период, треба се склучува и новите договори? Да се надаваме дека над 360 да биде исплатено тутуно, да не биде долу. Спротивно? Не сме задоволни, имам инвестирано голема инвестиција со Аргат и работам нон-стоп, околу 10 тона тутун да се собира, не се собира така, голема инвестиција имам. Значи, ѓубривото е оскапено, прскањето, се е оскапено.